Добро ви вечер на сите. Добро дојдовте во уште еден подкаст. Се надевам дека сте сите добри. Уште една вечер. Денеска тераме. Се надевам дека ќе имаме секако успешен подкаст. Знам дека навикнавте сите на без лимит малку поопуштено издание, меѓутоа вечер, како што и сами читате по насловот, ќе разговараме на посериозна тема со оглед на случувањата пред 4 дена кога во недела некаде по 20 часот сите дознавме дека Вања е убиена. Македонија некако се зави во црно и сметаме заедно со Зоки дека не е ни време, а не е ни место денеска да коментираме, односно да се забавуваме, да коментираме забавни теми. Затоа и гостинот кој што го одбравме, ни е чест што е тука секако, е психолог и ќе дискутираме на таа тема, но и на многу други. На самиот почеток, пред да го најавам гостинот и секако да му кажам добро вечер на мојот колега Зоки, би сакал да се заблагодарам на поддршката на Divien за тоа што стануваат генерален спонзор веќе од претходната емисија. Денеска секако ќе се доделуваат ваучери, малку повеќе Зоки ќе каже за Divien. Би сакал да се заблагодарам на поддршката на Протеини Си. Денеска нема да се јадат протеински барови, Зоки ги изеде сите. Секако ќе се заблагодарам и на Golden Mobile. Веќе неколку пати сум кажал за таа мобилара дека можете да ги најдете во автокоманда и во Бисер. И секако фантазија.мк, доколку сакате нешто од нивните производи, можете да видите на нивната Инстаграм страна. Повторувам, фантазија.мк. Јас ќе му кажам пред се, Зоки, добро вечер. Добро вечер. Стефан, од нашата камера, кај да гледам се ваму, така? Добри сме сега. Добри сме, добро. Иако, мене ми е баш чест што имаме таков гост во студиово, се надам дека после емисијата нема да не однесат со шуто комбе. Ама, пред да не однесат, ќе ви кажам дека Divien, како што кажа Стефан, ни стана и генерални спонзори на подкастот. Така да, денес ќе даваме ваучери од Divien во Beverly Hills 10, 5 во Аеродром од Divien и 5 во Кисела вода. Ама тоа о том потом. Така е. Добро вечер му велим и на Станислав Петковски. Сашо, добро вечер господине. Добро вечер. Навикнавме нови подкаст, бидејќи е забавен да бидеме на ти, меѓутоа јас ќе ви собраќам со вие. Можеме на ти. Може ли на ти? Да, супер, убаво е на ти. За жал, немаме толку многу убава тема за почеток на подкастов. Меѓутоа ќе се потрудиме да го доловиме што поблиску и до младите кои што гледаат овој подкаст, за да разберат дека е сериозна работата и ова што се случи не сме никогаш нели да се повтори. Ќе го коментираме малку и психолошкиот момент кај овие луѓе кои што го направија тоа дело, па јас веднаш би сакал да ве прашам како вие реагиравте кога чувте оваа вест. Обично кога исчезне дете, ја бидејќи имам малце повеќе години од вас, се сеќам уште на времињата пред 30 и нешто години кој исчезна на девојче, нели, која со години го бара и која го немаше. Потоа имате исто така една книга издадена од автор, мислам дека сега не ми текнува баш како се викаше насловот, но таа зборуваше во својата книга за незината болка, кога со години татко и 70 годишен искача од дома и не го наоѓаат веќе, да после 4-5 години му ги наоѓаат коските у планини. И незината болка во врска со тоа, неизвестноста, потрагата по него и така натаму, веројатно на некој ќе му во текот на емисијава ќе ми текне насловот како е, бидејќи некој може да се заинтересира. Иначе, девојката живее во... Жена е она, Тања се вика, презимето се ја во моментот не ми текнува, но таа книга е на суптилен начин опишува со што све членовите на семејството се соочуваат кога некој човек исчезне и кога е тоа недовршена приказна, особено кога се работи за дете. Да. Јас се надевав во почеток, нели, која слушна веста дека како и нели имаше пред некое време две девојчиња од некое место, па нешто они исшетале така. Да, и ги најдов. Да, и мислев дека тоа е некој таков момент тип, на може се залажала, може со некоја другарка, може со некој друг и така натаму,
Но како поминуваше времето, све помалку оптимизам имав у себе. Речи си, не ми се веруваше дека може по 7:30 наутро во центар некој да биде киднапиран. Нели? Да. И кога ја слушна вестата, веста, цело време размислував на тоа што тоа мало девојче размислувало во моментот кога била грабната. Нису што све поминувала. И истовремено, бидејќи имам една ќерка помала, на возраст од 12,5 години, а нејзината сестричка е толку. Да. Како ја не изе? Нели? Кога нејзината сестра не знае што е. Имаш сега некоја информација, низ јавноста прокружи дека и таа не е во добра состојба. Дури мајка да дека била болна. И девојчето била во болница, хоспитализирана. Ме сваѓате, може би не постојат сега зборови, да. Но да се опише тие одеднаш, како да ви кажем, одеднаш преку еден ден животот се прави трагедија. Да. Ја лично сум го доживел тоа. Мислам, знам како изгледа. Значи, не го зборам како обсервер, туку го имам тоа лично доживеано со земјотресот. Легнувам дента, сабајдето, станувам без никој. Цело семејство им погина. Значи, вие имавте ситуација во земјотресот. Да, значи, поминуев низ тоа. И некако емпатиски ме погоди тоа, како име, нели? Особено на сестричето. Кога веќе го спомнавте тоа, може малку да избегнеме од темата. Да. Јас знам дека вие во тој момент сте спасени, ве фрлаат во кревет, во душек. Не во кебе, да. Кебе? Бев така наречена звезда на земјотресот. Ше малку поблиску микрофон. Бев звезда на земјотресот, за жал. Нели? За жал, да. За жал и... Како да ви кажам, мислам, баш ги гледав луѓето. Колку години имавте тоа баш? 7. Мислам, сум го поминал тоа. Сум поминал губитоци, нели? И може би не случајно, затоа сум почнал да учам психологија. Така е. Нели? Добро, како се поминува една таква трагедија? Малку приватно сега прашам. Тоа не. Ако? Не, тоа имаше баш пред... 2023-та беше 50 години од земјотресот, или 2013-та. 63-та, 2013-та дојде од Радио Телевизија Србија и праја емисија, и баш има на YouTube, може да се најде таа емисија. Без снимаја за Србија? Да. И мене тоа ми е историја, сега. Нели? Но, како да кажам, прво што е многу битно, битно е да се зборува за тоа. После некоја ваква травма, и ја и препорачувам, нели, на луѓеве, баш из оваа трагедија, најпосле имате и трагедии во Сребреница. Тие луѓе што биле сведоци на разборни злосторства, да. Монструми силувања. И така натаму. Најлошо е кога луѓето после такви травми ќе зачутат. Кога нема да зборуваат. Кога нема да воспостават значаен контакт со некој друг. Бидејќи во процесот на зборување... Жртвите. Да. Во процес на зборување, еднаш, два пати, три пати, се десензитизира самата травма, а после настапува процес, кој се вика процес на одјалување. Мислам, некои што се бават со тоа, особено од мојата струка, го знаат тој процес, цел каков е. 7 фази се состои, но прво може баш да се види целова држава бевме во првите два процеса од желувањето. Првиот процес е негација, од типот не ти се верува дека тоа може да се случи. Да се деси, да. И јас исто. И револт. Втората фаза е протест и лјутина, да. И агресија. И не случајно, која повие контактните емисии на телевизија, гледав луѓе, возрастни пензионери од наутро се јавуваат. И особено кога дозна целата историја како е со убиството, со киднапирањето, нели, беа многу агресивни и понекојаш, не сваќате, луѓе уплашени
од такво злосторство, како да си даваат дозвола и они на некој начин со својата агресија да настапат несакајки монструозно. Нели, да го бесат, да ги бесат, да ги. Па јас тоа го пишав на мојот Инстаграм профил. Да ги да поведат смртна казна и така натаму. И али тоа е фаза. Фаза на љутина е тоа. Фаза во која човек се чувствува незаштитен, се чувствува во опасност и се чувствува неговата потреба да се одбрани, особено оние што можат лесно и брзо да манифестираат агресија. Веднаш сакам да ве прашам од психолошки аспект. Јас сум еден од оние кој што објави слика и моје лично мислење е дека за овие луѓе баш тоа треба да се случи заради доколку се докаже дека е вистина се тоа сепак. Да. Случајот се уште е во тек, нели не е докажано ништо иако има признанија. Да. Меѓутоа, дали во ваков момент доколку се изгласа таа смртна казна, би била пример за другите да не го повторат делото, затоа што во Македонија според мене најголем проблем е што нема одговорност за ништо. И некако општеството не стана толку труло, толку покварено, дури младите си одат веќе не поради пари, туку си одат поради системот кој што е и корумпиран и дури и во ваква ситуација не дај Боже да не поминат неказнето. Еве и конкретно, дали сте за смртна казна? А вака да ви кажам. Еве, дури ова може да го кажеме дека ево вие барање за смртна казна се исто така симптом на траума на општеството. Но, еве вака. Бидејќи знаеме... Така што последната била смртна казна во Македонија 1984. Да. Така? И... Со некој исто таков случај на девојча, силувано од таткој. Знаете што сакам да ви кажам? Кога се воведува такви казни, нели имам, сите знаеме, еве, довреба во судството колкава е? Да. 5%, 7%, колку беше? Замислите, воведете смртна казна. Дали би сакале да некои луѓе бидат осудени на смрт со 7% процент на доверба во судство? Мислам, тоа е малку веќе навлегуваме во еден во една друга вода. Ме разбирате? Да, ја ве разбирам. Особено што смртната казна најпосле за некој може и да е благослов. Ме разбирате? Да. Злосторниците не се плашат од смртна казна. Тие се плашат од брза и ефикасна правда. Така. Ако спроведеме брза и ефикасна правда, ако тој знае дека ќе биде фатен, дека има ефикасна правда и брза, нели? Тогаш многу потешко ќе му биде ако биде осуден на 3 доживотни робии. Да. Али гледате што е кај нас, например, поактуелно. Поактуелно кај нас е застарување на казните, на делото, да. На делата, да. Или амнестии. Така. И сега, видите, која имаме обштествен систем кој има правда у себе, кој повеќе се троши време во изготвување на закони кои овозможуваат застарување на делата или бара инсистира за амнестија, а ефикасна и брза правда, немаме индикатори дека тоа се случува. И онда во такви услови, замислите да спроведеме смртна казна. Сакате да кажете дека, не дај Боже, тоа може да се случат на луѓе кои што се неправедно осудени. Па да. Баш поради па да. Судството и процентуалност. Па, токму така. Нели некој ве мрази, моќен, ќе ви измисли ова. И ја, така, шо да прави. Баш го ставам како тема на разговор. Да. Имаше различни мислења на јавноста. Едни велеа смртна казна, други велат да ги ставиме до животно и да... Од друга страна, ако веќе сакаме да бидеме хумано општество, да влеземе у Европа, тамо ако е у Кината, не може веќе да ретроградни процеси. Да. Би било многу радикално и онда тогаш би било тоа осветнички на народот.
сепак нешто држава и правда треба да има во себе многу повеќе достоинство, па дури и кога се работи за монструми. Да. Бидејќи така даваме пример, така промовираме вредностни системи, така промовираме праведност, мудрост, разбирливост, а не недостаток на толеранција и афективно однесување, колку и да не празни, и колку да ни помага во втората фаза од одјелувањето, а тоа е лутина. Да, може би. Толку имам и јас, знаеш, да... Така. Сакам Сашо да те прашам во неколку... Решили се спомна монструми. Да. Како не да ги пропознаеме тие монструми? Дали ги видовме на телевизија, нели, уапсени, шишани, гелјави? Како ти да препознаеш дека имаш монструм комшија, монструм другар, монструм на работа, на факултет, на улица? А, сеќе ви кажам, ама... Како опиши ни ги, како тоа изгледа? Во окей. Само вака да ти кажам. Ке сакам да ги довршам тие фазите, да не остане у воздух до да, една, две и тоа. Четврта фаза. А ке ти кажам добро. За како да ги препознаеме. Имаме време, колку ја треба. До сабајле. Сеќе ти одговорам. Знаеш како ги препознаеме? Никако. Да. Тоа е проблем. Баш никако. 1907 година, 8-ма, ева да се вратиме со некоја камера, со подкаст. Адолф Хитлер конкурира на Ликовна академија. Јас сум гледал негови акварели. Релативно добри акварели. Ама не го примаат на академија. Зашто? Замислите да го примеле. Веројатно ќе немаше 6 милиона мртви евреи. Да. Може би немаше да има Втори светски рат. Може би имаше некој друг, од некој друг, кој не го примиле на некоја академија. Значи не го препознале дека е монструм. Потоа, за да преживува, правил акварели и продавал на евреи. Имал пријатели евреи. Мислам, значи, 1909 сум потоа отишол во Виена, зборам. Нели? Кога отишол у Минхен, едва и преживувал. Гладувал. И токму и заради тоа историјата е фасцинирана и од него, и од неговата партија, како можело за толку кратко време, од 1920-та, да една партија се имплементира у држава, напреј пуч, напреј диктатура и завојува со цел свет. И да има 50 милиона мртви во Втора светска војна. Да. Така да... Значи тоа може да се развие во текот на животот. Е, сега, да. Но, имаме индикатори, нели? Критериум, ако кажеме, монструм. Нели? Монструм е критериум еден. Монструм е, значи, све што кај него има нешто животинско. Кај што нема емпатија, кај што нема ова, кај што дори животните имаат емпатија. Имаат. Ама еве монструм, нели? Диво да. Животно. Mm-hmm. Нели? Диво, вукот ама збеснато. Да. Куче се обеснило, да. Например. Еме, монструм. Тоа не е критериум, а индикатори назад. Значи, имате вака, не може, кога е човек во осмолетка, тоа е негде од 7 година до 12-та, тоа е фаза на латенција. Најдобро се социализираат децата во тој период. И затоа е тоа за родителите им препорачувам грейс период за социализација. Ако тука ги испуштиме децата, тие ќе добиваат некои воспитување и вредности системи од некое друго место. Некаде мора да бидат, бидејќи децата се гладни да имаат, еве, метафорично, апликација социјална. Ако не му ја инсталира, под наводници, родителот ќе му инсталира главниот шизик од мало. Другарчето, пријател. Другарчето, некој така од кој ќе има страф и така натаму. И веќе, тогаш, во пубертет може да се осети, бидејќи таму настанува криза на сепарација, индивидуација, идентитет, веќе од таму може да се насети каде што може да се разбие до монструм. Mm-hmm. Ама не мора. Тоа е само индикатор еден и обично оние што може да извршат такви гнасни злодела, прво се луѓе кои
сами себе многу се сакаат. Нарцис. Па, ја би го рекол, нарцис. Егоист. Знаете, нарцизам е поим кој у психологија и психотерапија се користи не пежоративно и не у негативна сврха. Нарцистичка енергија е инвестирање на психичка енергија у себе сам. Проблем со нарцизмот е која збориме за нарцистичко пореметување, а не за нарцизам. Бидејќи нарцизам е грижа за себе. Нарцизам е која вежбам, која се хранам. Стефан вежба. Нели, која, кога, значи, сакаш да изгледаш, кога сум чист, да, кога... Ме сваќате, тоа е здрав нарцизам. Бидејќи, видите, луѓето кои немаат здрав нарцизам, тогаш немаат его граница. Тогаш некој туч нарцизам ќе го надвладее него, како што во овој грозоморен случај гледаме дека некои од овие соучесници биле надвладеани или во психијатрија тоа се вика индуцирани или во трансакцијска анализа контаминирани од нечии туѓи морални вредности, цели или намери. Значи на некој начин ги убедил. Па така? Нема, ако човек нема доволно его граница, подложен е на персуазија. А не збориме за луѓе што со 60 кусур години, не се тоа деца од 14 години од градинка. Нема врска. Нема врска. Видите, еве прашајте феминистички покрет. Они викаат, се ова е шега, нели? Да. Не ме сваќате буквално, но за ке да ќе сватат тие буквално. Пежоративно, нели? Вика на мажот кога му поминува пубертетот 40 дена после погреб. Нели? Значи е се, нели, но сакам да кажам дека оние луѓе веќе може да се насети кога некој нарцизам станува све поголем и поголем и можеме да го третираме како пореметување во нарцистичко. Се јавува една нарцистичка енергија на самоинвестирање, на желба за истакнување, за егоцентричност, за влијание врз други луѓе, другите луѓе како поданици ги гледаш. Ага. И тогаш можеш да имаш мислиш дори... Мислиш дека си семоќе? Мислиш дека... Уште не. Тогаш почнува борбата за семоќе. Ага. Да. Тогаш е уште борбата и тогаш обично, нели, кој повеќе има поданици, тој е болји. Нели, кој, значи, кој има повеќе такви поданици, онда он се осеќа помоќен од некој друг, па кога ќе се обкружиш со поданици, бидејќи некој со нарцистички поремечај, не се дружи со некој што има природен, здрав нарцизам, или со некој со нарцистичко пореметување, бидејќи ќе дојат во судир. Значи, бара лабилна личност. Па, бара коментенти. Да. И обично, кога ќе најде на такви подржувачи, тие се вели му го хранат нарцизмот. Да. Како го коментирате моментот што еве луѓето нели првично беа фатени, иницијаторот беше во бегство, веднаш го признаа делото и веднаш по информациите што ги слушнавме во јавноста, го оддадоа оној кој што им наметнал. Па мислите ли дека може да постои некаква игра? Не, тоа само иде у прилог на оваа теза што вие кажа. Или се исплашија од психолошки аспект, ги надвладеа во моментот? Видите, кога обично, видите, имаме, па такви имаме и политички манипулации, сите диктатури рачунаат на полтрони. Нели? Да. Така да, сакаат, секоја диктатура сака мирен народ, кој не се буни, кој не е асертивен, ме сваќате, кој прифаќа да биде у поданичка позиција. Нели? И ако земеме, ние се уште влечеме последици од пет века турско и кој е составен содржински субстрат на нашиот менталитет. Поданички, би рекол. Нели? Што значи дека ако вие веднаш кажале, ако еве, сега ова е хипотеза, не ги знам луѓето, сега, нели? Не, нормално коментирам. Но, еве, да речеме за некој други. Да не испадне дека прејудицирам или се мешам во некој... Нели? Еве, некој други. Нели, има, они се обично поданици на некој шеф на банда, шефот ќе избега, нив ќе ги уапсат и они све ќе пропеат.
Прво, например, има судир. Тоа се вика затворениковал дилема. Има да баш интересно, за тоа има опишано Пол Вацлавик во «Зошто е стварно, стварно». Каде што, например, му кажуваат, твојот колега призна, а ти ако не признаеш, он ќе има помала казна, ти не. Аха. Значи, двајцата ако не признаете голема казна, едниот од вас ако признае, ќе има помала. И онда е сеја вака работа на доверба. Колку ја имам доверба у него, колку има доверба у мене, да. Бидеќи немаат и двајцата признаваат. Што значи дека некаде некоја помоќна фигура се обратила на нивната поданичка структура и онда и они шефот го заменуваат со истражителот. И толку. Да. И све ке кажа. Вие ги видовте на Вања убиците, нели? Ги видовте? Не. Како психолог не ги анализиравте вака по лице? Не, не. Не сакав во тоа све да влегувам, заради тоа што таму истрагата е во тек, на почеток е, немам, ќе биде... Оти гледам на Фейсбук, се се фамилиарни луѓе. Да, да, да. Со да, деца, казва, со жени, да. А тоа, со крстови, дека е, са они од на Бога луѓе. Замислите која трагедија е исто на децата на овие луѓе. Така се. Не ни криви, ни дужни и они. Како да ви кажам, стално со плаката на себе, така ни криви, ни дужни. Татко ти е монструм. Ме сваќате? Да. Например, нели еве ќерката на Стадин. Не можеше да се оправи. Да. Нели, мислам, замислите луѓе на овие нацисти што беа осудени, си ги менуваа презимињата. Да. Мислам, како да ви кажам, тоа е на оние што се околу, па, како, значи, пазите, од еден чин имаме една цела серија на жртви и на променет живот во па со децени. Така е. Така да... И фамилиарно ќе ги влечат со децени. Сакам малку да дадеме мислење, односно да коментираме таткото на ова девојче, од психолошки аспект. Мене лично, верувам дека на секој нормален човек во светот, не му е јасно како може татко да го предаде своето дете, но тука не збориме за предавство на своето дете, туку да буквално да иницијатор на убиство на своето дете. Постои ли психолошка состојба, Стефан, или дефиниција за такво нешто? Стефан, да ти кажам. Се уште е во тек тоа. Било кој коментар да го дам, нема да биде ни етички, ни професионален. Нели? Бидејќи има право кој да е на пресумпција на невиност. Значи, не би сакал да коментирам, но може да коментирам нешто друго. Например, еве предпоставка. Имаме други ситуации, кога родители продавале деца. Да. Нели имаше во Ромски Маала, имаше дури серија се направи во Македонија на таква. Значи, кога подведуваат свои деца, имало и такво. Имало и кога заради разноразни наследства ово она, татко убивал дете, дете убивало татко и така натаму, што значи, кога ќе се случи нели, нешто такво во некое семејство, прво што е, нели, е некој од членовите на семејството е во очај. Значи, во некоја очајна ситуација, па на некој начин и живото загрозувачка, каде што кога ќе дојде у ситуација дека нема излез, тогаш за очајна ситуација, очајни мерки, нели? Така да ќе видиме ова што ќе испадне. Има индиции. Разбирам апсолутно дека не сакате да зборувате бидејќи истрагата е во тек, можеби ќе се докаже нешто друго. Видите, замислите да испадне дека нема врска. Дека нема врска. И се што да правим? Нели? Имало, на пример, јас знам имаше еден кај мене, нели, млад човек, татко му го убиваат и полицијата го сомничи него. Во текот на истрагата, го сомничат него, го ставаат во притвор, а човеков тагува за таткото.
испадна дека не е виновен. Ама замисли какво стоп му направила на неговиот процес на одјалување, истовремено и да се осеќа виновен, и тоа да се осеќа виновен во очите на своето семејство, да. Бидејќи, видите, многу е потешко да докажете дека сте невин, отколку да се одбраните дека сте виновен. И токму може би заради тоа би се задржал да не го, нели, бидејќи тоа во тек, може, еве, вака општо да го кажам, нели, обично кој има сомневање дека некој член од семејството најблиско може да направи нешто такво, обично се работи за очајна ситуација или психопатологија. Okay. Од како тема можеме веднаш да смениме во еден друг правец. Да. Еве да зборуваме за психолошката состојба моментално на родителите. Што советувате, бидејќи предпоставам дека моментално се во страф. Не само децата, туку и родителите. Прво беа бомбите, предходно што се не се случи. Ова е мала држава, ова не е Америка. Тука ти се случува пред нос, песталоција, училиште во центарот на градот, нели? И успеав да читам и по Твитер и на Фейсбук, најчесто коментарите, не сакам да си го пуштам детето на школа повеќе, не де Боже што може да се случи. Следниот ден ние видовме во едно друго училиште дека имаше обид повторно за киднапирање. Да. Буквално општество моментално е... И кажете ми, дали имаше брза и ефикасна правда? Имаше. Немаше. Зборам од МВР имаше реакција. Немаше. Го најдоа човекот. Па имаше некои информации дека дошле со голф. Ама нити голфот го нашле, нити човекот. Нити дечкото го да, не го покажа. А, дали ме разбирате? Ја за таква брза и ефикасна правда зборам. Okay. Мислам, да, може да има толкување, ама... Нели мала држава сме? Нели имаме камери? Така. Сега, нели? Тие камери некои ги платја. Јас, вие, од дано, од ова, од она. Мислам, чекайте, така. Да. Така да, како да не ни иде памет. Но, ајде вака да ја видиме маце од по-воздушна птичја перспектива работа. Негде можем да кажем дека во овој период изминат. Ај сеќа се да се прво вака како вовет интро да пред 7 години имав интервју во Фокус неделникот. Така. Да. И таму имаше еден поднаслов кој го извадија на форшпан напред на насловната страница на Фокус, у кој кажав од заробена држава се претворивме во држава со заробена надеж. За жал, нели, сум бил прав. И сега, ајде, заробена надеж. И гледате сега. Имаме вака. Лет автобус гинат луѓе. Вози автобус горат луѓе. Отишле да се лечат, изгореле. Отишле да се лечат, им даваат вода. Ваму имаме пасоши на криминалци. Ваму имаме застарување. Ваму... И сега, видите, имате како и сега обичниот граѓанин, тоа го слуша. Немаме брза и ефикасна правда, немаме идентификација на виновник и одеднаш на целата таа обшта несигурност која се релативно е далеку од обичниот граѓанин. Автобус ваму, болница таму. Овие болни, па затоа, овие вака, овие така. И одеднаш, сето тоа се случува во влез. Пред портата на домот. И одеднаш, луѓето стануваат свесни за својата пред се несигурност. Несигурност, да. Односно, нарушена е последната одбранбена его граница на семејството. Дека, значи, злосторот или смртта затрпа во нивен влез на нивна врата. На нивна врата. И тоа, видите, тоа веќе, а подготовка години наназад.
Имавме плюс, да ви кажам, исто и тоа, да не го занемариме. Пандемија. Година и пол. Да, влијаеше тоа сериозно. И видите, тоа беше еден, ја би го нарекол вака метафорично, еден здравствен рулет. Не се знаеше заради симптомите на вирусот. Некој умира, некој ништо не му е. Па и вакцини. Па некој од вакцини ова, од вакцини тоа, гледаме по смртност меѓу првите, ај у Европа, да не кажем у свет. И видите, знаете колку беше смртта присутна у нашето обштество овие 5, 6, 7 години? И доволно е онда да се случи едно нешто вакво грозоморно во нашиот влез, во нашиот стан. И затоа е, како да ви кажам, ова е веќе на граница на издржливост на обичниот човек кој сака да живее нормален, нормално, да, примерен живот, да ги почитува законите, да ги знае правилата, и ако ги знае правилата, дека има известна иднина. И нели, зборевме за младиве, затоа си одат младиве, дека нема правила на игра. Идат у Шведска или у Германија. Ако добро учиш, добиеш добра работа. Ако добро работиш, ти ја покачуваат платата. Ако добро работиш, напредуеш у кариера. Ако напредуеш у кариера, купуеш стан, знаеш каква кола и идеш на летување. Тука немаш никакво предослед. Значи, е сега, имаш еден текст, исто фокус го напишав, Homo Balkanicus се викаше, пошто се разликуваат балканците од западноевропејците. По две заситени персонални карактеристики. Првата, пребрза адаптација на присуство на смрт. Бидејќи не постои генерација кај нас на Балканов која не била засегната со рушење и со смрт на некои свој близки. И сакале неќеле, жителите на ова подрече морале да се навикнат на пребрза адаптација на присуство на смрт и токму и заради тоа научиле како да не постои. И зато имате балканец кој знае да се забавува како да му е задњи ден. И зато знае да ги потроши сите пари и да не мисли за утре, за разлика од норвежанец. Ме разбирате? Никош не сум размислил. Потоа имате втора карактеристика. Втора карактеристика е пребрз толеранција на хаос. Ако живееш увакво непредвидено време, се адаптираш. Кога нема правила, нали? Кога живееме по теорија на хаос, butterfly ефект, да. Како Хитлер не го примиле на академија, затоа имаме геноцид. Значи, и се ти не можеш да предвидиш, колку год да си интелигентен. Најпосле, врвно нешто на интелигенција и образование е предвидување. По што се разликува паранаука од наука? Наука има предвидување. Паранаука нема. Све е кому иде. И сега, кога немаш предвидливост, кога све е хаотично, кога не можеш да дедуктивно да видиш образец, да, ќе го видиш малце кратко тере, 3 години се сменил образецот. Што да правиш? Го толерираш. И онда учиш да толерираш хаос. И затоа имаме такви. Научени сме на тоа. И затоа наш човек, кога ќе отиде у организиран свет западен, затоа дава врвни резултати. Да. Не троши енергија на толеранција на хаос и не се адаптира на пребрзо на присуство на смрт. И прави пари. И доаѓаат до израз неговите потенцијали. Да. Имате поздрави од гледачите, викаат браво, така е, 100% точно, јас сум во Германија 3 години, разликата е огромна, никогаш не би се вратили. Браво, одличен гостин со вистински тајминг. Па знаете, ја пред 20-тина години исто им пишував за иселувањево. Насловот беше уште едно слободно место за паркирање. Каде што... Хипотетички, да си одат луѓето. Да, уште едно слободно место. За жал, Скопје не е таков пример. Нали, викам, 600 000 луѓе се иселија, уште поголема гужва.
Да, меѓутоа другите феномен, градови, не знам што е тоа. Па добро, селата да. Се празни другите но, градови. Но како и да е, например, можем да препознаам човек кој ќе си сели од државата веднаш, еве ќе ви кажам. Како? Критикуе све. Па ја ги критикувам ќе си одаме на најверојатно ја. Се критикуе. Од самопослуга до тротоар, до општество, до ова до она и онда зашто? Со такво масовно критикување, тој се декатектира емоционално од просторот во кој живее. Да. И онда кога доволно ќе се декатектира, лесно купува карта за авион и оди. И си оди. Иначе, ако е поврзан овде, идеш Нови Зеланд, ластикот е затегнат многу. И знаете колку наши гастарбајтери умреле од невидлива болест, што се вика носталгија. Да. Постои тоа? Постои. Така по своето? Па ти, еве, ја имам братучет, се слушаме со него. Он е у Канада, Мики Петковски, мислам, свиреш на Република 903-та. Музичарот. Музичарот, да. Мислам, него се уште го врзуе тука, ако е он 40 години таму. Да. Он го сака. Па и Хелена, зашто се враќа Роза секоја лето од Дов Зеланд? Секоја вечер беше у Дебармајал, он таму живееше. Да. Нели, мислам, и се чудеше, вика, Сашо, како бе секоја вечер пуно е, а сите се жалат за пари. Викам, балкански менталитет. Да? Имам едно добро прашање, на ова преска, баш околу оваа тема размислав, имав едно прашање на Инстаграм, може ли е да постои носталгија на луѓе кои што се македонци, меѓутоа се родени во Америка, да. Канада, Германија, како и да, и никогаш не биле тука, меѓутоа чувствуваат носталгија по своето родно, не родно да. Место, туку каде што имаат корени? Да. Од аспект на анализа на трансгенерацијски транскрипција, дека тоа, каде што некои митови и табуа се пренесуваат со генерации и врути компири. Hot potato, например, е низ генерации. Например, прадедото на првиот син му пренел дека треба он да биде најбогат од сите деца. Потоа во има син, му пренесува на најстариот син дека он треба да биде најбогат и сега у денешно време он да биде најбогат. И сега, тој вруч компир, што првото дете, пример, викам, не мора да е првото, може последното да е, прави од синот да не го живее својот живот, него да живее програмски живот, метафорично, како да му пренел спайвер. Ме сваѓате? Така исто се пренесуваат во анализа или терапија семејна, системска, брачна и така натаму. Два аспекта се многу битни за истражување, семејни митови и семејни табуа. Кај носталгијата се работи за семејни митови. Например, у Канада приказни, се три генерации. Овој 16 години има, а мушо дедо му, а се и татко му, му пренесуваат како во Македонија е галичкото сирење. Да. А он го замислува. И кога ракија ќе се напиеш, па и салата, нема, па пиджан, па Охридско езеро. И сега тоа таква митологија се пренесува, така да овој, и видите да ви кажам, секојаш митот е појак и понакитен него реалната работа, да. И он може да осеќа од внатре мит дека он кузне како е таму. Од кај потекува? Да, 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 и се сака да го види тоа, а нема време, се запознил, го фатило, али стално пати за нешто и као да има носталгија, нели? Да. Потому дојде исто ние кога ни кажуваат е сега дотиме во Америка, готово милионери ќе бидат. Да, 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 исто. А пола што се враќа? Имаме гастербајтерски митови, нели? Каде што он кога отишол, нели? И тогаш успеал. Со двата куфера успеал, да. Така. Така да, имаме митологии такви. Сашо, сакам да те прашам една тема што мене многу ме интересира. Дали мислиш дека тие монструми, ете што се оформуваат меѓу нас, почуваат со убиства на животни, малтретирање? Може да се каже. Да. Така? Со тоа што некогаш послаби од нив. Да, така? Вака, вака, има да не ги да не правиме А, Б, С. Тоа би моја тема. Да, да. А, Б следуе, Б следуе, С и така.
Знаете, бавејќи се со психологија и психотерапија, ја на луѓе им велам, знаете како, работава е со два превртени триаголника, нели? Имате еден ваков триаголник, да, и еден ваков. Да. Е, овој триаголник, еден симптом, значи еден симптом, 100 различни значења. Или 100 симптома, едно значење. Ај погоди шо е шо. Јасно. И може би, токму и заради тоа ми се свиѓа моја професија, пошто има неизвестно истражувачко, нели, која со луѓе која го истражуваме, не го ото минато, за да знаеме. Видите зашто во психологија и психотерапија се истражува минатото. Ако ја видам дека човекот се движел по овој лак, онда ќе предвидам кај ќе заврши. Дека неверојатно е вака да иде, онда ваму да скршне. Знаете која скршне е така човек? Која ќе се најде во три големи случувања. Катаклизма и катастрофа, која од корења изместува матрицата во која он живе и предвидува. Да. Потоа некој вид на болест, нели, каде што кој ќе се излечи и одеднаш беш отишол во Индија. Не, мислам, така. И третото е една вистинска, не е правиот израз. А еве, факултатива, вистинска љубов. И тогаш ги изместува луѓето. Ги инспирира и онда може, иако имал вакво минато, да отиде вам. Во позитивна насока. Но исто така и во негативна. Па гледайте, видите, кога се јавуваат ратни профитери? Во војна. Во војна. И затоа имате клетва една кинеска, ми се чини. Некои други викаат дека друга, викаат да Бог да живел во интересни историски времења. Кои се тие? Вулкан, земјотрес, поплава, пандемија и цунами. Мене се уште ми фали цунами и вулкан. Кнас. Имаме работно. Така да, може да поживеам маму на Сицилија, викаат ет на се, па нели уште ќе ми фали цунами. Нели, значи, во тие ситуации имате реструктурација на карактери. Нели, едниот тргнува да шверца, да убива да ова, другиот се менува, се продуховува. Е сега, да се вратиме кај животинчињава, да, нели? Значи, дете кое мачи животни или ги убива. И сега видите, онако има татко, мајка, дедо, и му кажат, бе, муш, браво, е, така, бе, сине, муш од мал. Колку години има? 5, нели? И он добива гратификација за својот чин. Како го програмираат? Да. А некој ќе му рече, чекај, шо направи, леле, сирото, па како, па, нели? Сега ме подсети, баш имавме на Верминјата пред 24-5 години, имав еден проект. МЦМ се го финансираше, а ја го нареков нов родител и беше насочен кон 25 мај домот и Ранка Милановиќ исто домот за деца без родители. Тие без родители или напуштени деца и све. И проектот беше замислен да прво ги едуцирам воспитувачите што се со нив. Па они со тоа знаење да бидеме пир група која ќе работам со нив и у група работам. Сега да не го ширам сега, нели, да ја скратам приказната. Значи овие деца, некој од нив, кај нив баш имаше едно, добро, нема да го спомнам, та, пошто не знам што е со човекот, дете едно што си уби свој членови од семејство, не е битно, добро. Тоа нема да го зборувам, но тие деца, бидејќи биле многу злоставувани, како мали? Како мали, или напуштени. Видите, едно дете баш таму од тие беше 14-годишно, 15-годишно момче, татко му и мајка му, не им се свиѓало детето, си отишле у Германија. И го ставиле детето, и детево го наоѓаат после 10 дена спиело у тие сандуците на пазарите, и се мрзнело и го донесува таму. Страшно, човече.
И замислите се, а тие деца, значи од своите родители не се сакани, нели? Таму во домот, воспитувачите, колку му умеат, колку знаат, таму име тоа работа. Нели? Мислам, 8 сата. 8 сата, толку. И таму тие деца вака имаат. Имаат менза кај што се јаде, имаат дневен борав кај што се гледат телевизија, надвор игралиште, идат у школа, толку. Кој им реков шо ќе правам, викаат, еј, што толку, па кај шо со нив? Значи, се е така удржава, додека да го натриш. Шо со нив? И прво што ми беше битно, воведов концепт дневна соба. Дневна соба ги прогласив групните работи со нив. Што е дневна соба? Тие деца не доживеале феномен дневна соба. А и сега многу деца во функционални семејства немаат дневна соба. Да, има дневна детка. Соба, мислите на... Сега ќе ви кажем кој е концептот дневна соба. Дневна соба е кога таткото седи отрека, нели, на тросет и кај него е далинскиот. Тоа ви е балкански муш. Нели? На столче поблиску до трпезаријата седи мајката, нели, за да може да претрча да донесе нешто да однесе. Сари кафе. И децава, и помалото е кај нозете на таткото, а поголемиот и он на фотеља. Али и чека татко да стане кога да му го земе трозелот. И сега, значи, гледаат филм. Во филмот секој коментира, дискутира. Зашто ова му го прави? Како му го прави? Децата слушаат. Комуникација имаат. И со коментари на тоа што се слуша, гледа на телевизија и било што, на детето му влијаеш да има социализација. Да. Таму се дели, таму се гушка, таму... зборам за функционални семејства. Но имат и такви семејства, што год да искочи таткото вика свиња, селјак, свиња, селјак. Точно. Селјак, мислам, како да ви кажам и сега, шо ке научи детето? Да. Но, значи, како да ви кажам, и затоа дневна соба, овие деца пораснале без дневна соба. Има дневен боравок, ама не е дневна соба. Нема топ. Кога јадат, таму имате, нели, ако срка, татко ми полека, бе, дај, види вака, значи, ај, ово, му сервира тоа, учи култура на социјални односи, де, јадење, тие, све. Тие деца таму, да. Јас имав една прилика лани, не сте запознаени сигурно, Facebook немате така, ми кажавте да, пред. Да. Ке го поздравам Неджат Камбери, тоа е дете кое што беше во 25 мај, Јас го запознав него, имаше 18 години во ситуација кога немаше каде да живее, немаше денар, па заедно покренавме иницијатива со гледачите, му најдовме станче под кирија, му најдов работа, точак, превоз до работното место. Супер. После само 6 месеци си најде девојка, жена предпоставам, не знам што му е, си створи сам дом и сега моментално е во Германија. Сакам да кажам дека кога ќе им се даде љубов и на тие деца кои што се заборавени од општеството, возвраќаат со љубов. Па затоа, токму и тоа ми беше проектот, да им обезбедам дневна соба. И во дневната соба, знаете како имавме една од групите беше, ајде да јадете пица. Наручував пици, па да користат нож, вилушка, па си се смеја едни на други, а они кои ќе влезат у некој ресторан што не знаат, они прават као Боже, нарочно, така у ствари не знаат. Со Неджа детево седуваме да јадеме. Да. И гледам сега ги взима вилушката и ножот. Не знае што да им прави. Со ножот држи, а со вилушката сече. Да, да, да. Знаеш, па кој да ги научи? Най-основни работи не знаја. Па имавме, нели, како да користат лекови. Кој лек е за главоболка? Па потоа им правев наградни игри, квизои, бидејќи они немаат чорапи и каландомит. И колонски води за бричање. Најдефицитарно во поддомоите е чорапите. Зошто? Си ги крадат. Бог да чува. Е па сега, ме сваќате? Да. И многу убаво помина тој проект. Имаше баш еден од Ранка Миланович, Ајац се викаше, он велеше дека ќе иде у Норвешка кај мајка му. И да ви кажам, од Норвешка ми се јави на телефон. Шубаво. И ако гледа, слушаат, да го поздравам многу. Да, а иначе 3-4 дечиња таму, кога заврши проектот, после 2-3 месеца, во недела ми дзвони некој на врата, 2-3,
гледам они, нашата каде живеам, за да тојат да ме видат, да ова, да ова. Да. Не, не, се врзуваат луѓето. Се врзуваат. Имате поздрав од Лорета од Германија. Ми пиша на Инстаграм, да, дека се познавате ги на вашите книги Купувана жената, да, и рече дека многу сте помогнале. Да, да, баш супер. Поздравувам. Знаете што ме фасцинира кај вас, ако можам да кажам, иако не се познаваме, сте биле во ситуација кога починали вашите родители по земјотрес, нели? Сте останале без никого и убаво како тема да... А, не, без никого. Без кого? Не, само без моите родители и сестра. Ама без никого, не? Со кого има останали? Родни, има братучеди. Мене братучед ми беше Јовица Угриновски. Во тој правец ми е прашањето, да, сте изгубили почина родители, Јовица, не ли? Вашето најблиско семејство, ако можам да кажам. И најчесто во животот гледаме дека на такви деца се развива некаква љубомора, се развива во негативен правец, а ке вас можам да приметам дека сте толку исполнет човек и баш ме фасциниравте вечерови со позитивната енергија. Како успеавте? А, деле генетика. А, делен, нели генетика? Знаеш, живеја во ситуација кога ви не достигала мајка, татко, нормално, и најчесто кај децата се ствара ситуација, зошто баш јас, зошто на него не му се случило таква нешто. И обшто наша општа... втора фаза љутина. Нашата општа се пати од тоа. Не зборам само за губење на родители. Општо, љубоморство и зависта. За обштество, но, знаете што, тоа се критични ситуации. И сега, од една критична ситуација, ако не те скрши, ќе станеш подобар или појак. Е сега, не може човек сам. Најпосте, нели, и могли го одгледале волци. Волци, нели, овие пантер, тигар, она, тарзан, мајмуните и така натаму. Што значи, само од себе не може, но има една, може би, генетика и некоја асертивност кај децата, тие се егозони поштедени од судир. Ај се да не цитирам ово, нели да... значи, тоа возможува на луѓето да растат и, можам да ви кажам, дека до 7 годишна возраст, бидеќи ја живеев во функционално семејство. Ме разбирате? Мислам, со татко ми бевме близки, со сестра ми е птен. Ме сваќате, за рука се државме пред да заспиеме. Мајка ми беше една весела, бучна србинка, белграѓанка. Нели каде што, пака, баба ми доаѓаше од Белград, она беше германка. Нели? Али многу си ја сакав. Како да ви кажам, ја, и затоа е битно, првите 7 години, ако добро ги проживееш, и да ти се деси травма, имаш основа. И онда ако отидеш у некој друго семејство, јас и одма си се поврзав со најстариот, со братучет ми, они беа 3 деца, ја четврто, со него се поврзав, и баш бевме многу добро поврзани, и он ми беше еден, речеме, модел за идентификација што му треба на секој млад човек. Збориме за доктор Гржевски. Да, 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 да. Дори со него на времињата бевме, нели, заедно тргнавме у отварање на неуромедика, нели. Ама ја сакав, како да ви кажам, ја сакав бутик, он сакаше стоковна куќа. И најбратучецки си се раздели, мислам баш онака, дека човек треба... Саше прашуваат луѓе каде може да те најдат. Ау... Како да те најдат во Скопје? Да те дојме и ние на врата. Вршите приватни сеанси? Не, вршам, ама ја имам, како да ви кажам, морам некако да се... Немам толкав капацитет за сите луѓе, затоа и немам Facebook профил. Фала им многу на тоа. Да прашуваат каде можете најдат. Фала им, мислам... фирмава ми е Модус Центар, нели? Така се вика, нели? Јас сум основач на... Телефонче да оставите. Оу, не, се извинувам, стварно се извинувам. Мислам, знаете зашто? Заради тоа што го брана мирот.
Навистина, мислам, секој има право мене, на мене не ми е мотивот. Ја ево овде искачам за да го подигнам стандардот на сознание, не да имам повеќе клиенти. Јасно. Мислам навистина така. А ние вака Саша како јавна личност како да си го заштитиме мирот, која сме цело време на мета на јавност. Со критики, со омалуважување, со дискриминација, со све. Знаете како? Со подморница стил. Како? Прво перископ ке пуштите и ако нема бразарач околу, да изродите. Ето, Стефан, ја не искаш кога, кога па да потонете, кога има многу саобраќајна површина. И ја нема исто како, сакам, е. Видите, еве и медиумски. Ја го гледам тоа моево како обштествена одговорност. Да. Нели? Мислам, како треба, не? Ако знам нешто, дајте да го споделам со луѓево. Ама да помогнам на некој. Ама да не бидам премногу во медиуми. Експонирам. Значи да биде тоа со мерка. Епа нашаво е без мерка. Да, е сега, еве овие шо бараат, нели, луѓево, како да ме најдат, ке ме најдат во јануар, нека следат ова, ке имаме со три. Имаме проект еден, серија на предавање во Public Room. Епа супер, ке додеме и ние. Е, значи таму и може таму, па личен контакт, телефон ким дам, ама на ја и ти. А не на вака, а нешто, ме разбирате. Да. Да. Сашо, сакам да, јас и Зокин еден подкаст, прокоментиравме тема анксиозност. Аха. И највиште, да, најмногу прашања пишува, имам за анксиозност. Да. Добро. Тој вели дека, подспомна тогаш, дека тоа не ни постои. Некој може да каже дека е мотерна болест. Јас лично ја имам почувствувано, бидејќи имам многу близок пријател, ке се го поздравам Боби, кој што има направено една огромна група во Македонија, баш луѓе што се соочиле со анксиозност, и кога тој ми кажувал некои симптоми, сум ги почувствувал, но во некоја блага варијанта. Така. Поради стрес, работа, одговорност, нели секојдневни обрски, па постои ли анксиозност пред се? И дали е точно тоа дека е модерна болест или од секогаш постоела, само сега некако се најдени термините? Добро, фино е тоа. Еве, вака, ја гледам, анксиозност станала мит. Да. Разбирате, анксиозност е како мит. Иначе, дефиниција на анксиозност е низок страв кој трае континуирано, каде што нема познат извор. Значи, анксиозността нема извор. Значи, како тинитус, кој имате зујење во уво, да, ама тивко. Би цело време. Значи, низок страв од непознат извор, кој трае континуирано преку цел ден, преку период на ден и така натаму. Е сега. Поентата е зошто овој страв. Тоа е страв. Зошто овој... е страв? Да. Имаме, неаме ние среќен превод за тоа, србите имаат, се вика стрепња. Стрепња, како да се преведе на македонски? Не сум барал. Стрепња, не е копнеш? Не е копнеш, стрепња. Копнеш е по нешто што ти фалија, да е позитивно. Да нема, си во исчекување. Не е исчекување. Пак не е. Не. Стрепња. Исчекување имате превод на српски, да, нема стрепња. Стрепња е не, како да... Немаш, гледаш? Трепериш од нешто да... Нема, не доаѓа. Али знаеме што е стрепња. Али видите што е. Која би го наблюдувале теориски, психолошки, психотераписки. Анксиозност е прв сигнал дека нашиот его е загрозен. Ме сваѓате? Ето, Стефан, кај ти лежи зајакот? Зашто? Твоето его тоа... е загрозено. Значи, видите, например, како? Еве, вака. Дома попладне кој ќе пуштите шпорет. Телевизор, ово, она. Некојаш може да ви прекинуе сијалицата, ринглата и пола сат ја чекам да зоврие кафето. Што викате? Слапе напонот. Зошто? Дека сите се приклучиле. Да. Еве, шест поруча која сите се дома. Знаете, нови аспекти се учат со стари концептуални метафори, кои, па во друга страна, се близки до базични метафори, така иде ново сознание на учење. Но, значи, еве вака. Кога човек се наоѓа во некоја ситуација, каде што неговите сетила се приклучени, и оно што ни е нас важно,
имаме слаба струја за кафето да не можеме да го зовриеме. Сашо, значи, извините, покажуваат книгата. А, да, тоа е та, твоята да, книга. Да, ке ја прокоментирам. Да. Значи, тоа е слаб напон. И кога човек има слаб напон, се осеќа незаштитен. Како да има некоја опасност која не знае од каде е, а нелагодно му е. И значи, сега, тоа е анксиозно со ствари. Да. И сега што? Зашто ја е не, кога збориме, што на јак напон. Само да ви кажам, кога збориме за анксиозност, прв братучет на анксиозността е стресот. А, да, и он е носто по стрес. Е, сега видите што е. Кога зборуваме за стрес, ај сега пак да се повикам на истражување, 2000-та година, да, 2000-та година, правев двонеделник форум, беше Сашо Ордановски, овој екипа што беа, тогаш Џабир Дерала беше новинар. Нали? А сега што е Џабир? Не знам сега што е. Па, мислам дека уште е новинар? Не знам. Тера Фейсбук ме искачи. Нели, нешто отиде, нешто. Ага. Вие го правите форумот? Не, не. Значи, они ме ангажира, најдовме спонзор и направивме истражување. Збориме за магазинот. За магазинот, да. Двонеделник. Знаме кај беше. Да, на ваму, Дебармал. И, и на 1054 испитаника, значи, направивме официална статистика како што треба. Нели? Да изготвим, да изготвам стресогена скала за македонци, а Џабир Дерала беше репортер на терен. Интервју со луѓе, со ова сона, и тоа беше како кавер стори на, 5-6 страници во форум. Искочивме со табели, со ова сона, со све. И кој им го дадов еден преведен прашалник за стрес, американски, на македонците, добив резултати дека македонците исто им се стресогени фактори најважни, најголеми, како и на американци. Ама кога направи свој, они да бираат што им е најстресогено, добив сосема друго нешто. Кај што беа поделени по пол, по возраст и така натаму. И токму и заради тоа неаме, неаме вистинско, како да кажам, немаме вистински лек за стрес, бидејќи стресот е многу индивидуална работа. Ако нешто ме ослободува тебе, те ослободува, мене не ме ослободува, него допира. И немаме фронтално нешто што е против стрес. Заедничко. Нели? Вежбај стрес. Нели? Природа, антистрес. Ова, антистрес, тоа. Бидејќи стресот е, во суштина, наше приспособување на дразби кои не вознемируваат, ама не се многу јаки. Дека ако се јаки е травма. Например, брчи колава на комшијава механичаре, секој е попладне, од 4 до 8. Не ти пречи, ама за да не ти пречи, оп, енергија взимаш ваму. За овој да не ти пречи, оп, взимаш енергија таму и после некој време ти паѓа наполно. Е, кога ќе го осетиш тоа, онда тоа за клинички психолог е индикатор дека индивидуата, нели, под наводници, е во средина кај што му опаѓа напонот. И сега треба да видиме, да истражиме што е тоа и како тој, дали конструктивно или деструктивно искача на крај со неговите стресогени фактори. Е добро, како да си помогне човек? Ја лично сум разговарал, ми се случува многу често паш на стрес. Да. Преголема амбиција, сака се да постигнеш, да си одговорен, не сакаш да касниш, сакаш да е секако што треба. Таков човек сум едноставно. Да. И поради тие карактеристики многу често доѓам до главоболка, нели? Да. И си доследен на својата религија. И си цело... Да. Тоа е индивидуална религија. Да. Да. И си цело време нивица до брнаут. Да. И јас сум си навикнат. И највише ме нервираат коментарите, намали работа. Да. Не сакам да намалам. Ништо, ништо. Мене ме радува работата. Ја знам. Ми се работи, да. На еден мој другар, кога бевме средношколци, мајка му викаше, не, на факултет бевме, и вика, се плашам, нели, имам трема од испите. Што се плашиш? Вака ќе си речеш, не се плашам и нема да се плашиш. И ние рикавме од смејање. Ама тоа успевало. Тоа е како мали Стефан, джокица. Ајде време да даме ваучер и не сме дали сад време. Само да Кажа една минута само да даеме. Одиш ли во казина?
А не. Не одеш? Сакаш да одеш? Не. Не сакаш да те запишеме да те частваме на ваучер от две дача? Не, не. Има една српска поговорка, вика, куни ме мајко не зато што сам се коцкал, него зато што сам се вадио. Ова е јако. Да. Кратко. Сега даваме 5 ваучери за Аеродром DVN. Дечки, пишете јас во коментари. И одма ги запишеме. И листов го носам ке нив и тамо после тоа ќе се земете лична карта со вас и ќе се покажеш дека сте вие. Немој да лажете. Пишете во коментари, јас за да ви доделиме ваучери од DVN, ајде, од нашиот спонзор. Генерален. Генерален спонзор, така е, браво, Зоки. Пиши Зоки, Емилија Димоска. Колку ќе доделиме? 5? 5 сега и 5 на крајот на подкастот. Не имаме повеќе. Све окей? Добро. Имаше коментари дека микрофонот... Значи, ова Емилија е за Аеродром DVN. Има ехо, ама проверивме, нема ехо. Добро. Лична карта со вас и ќе си го земете ваучерот од 1000 денари. Ајде, Теодора Стевановска. Стевановска. Теодора. Стевановска, извини. Стевановска, добро. Емилија Стојановска. Па Емилија. Чекај, ја прочитав една? Не, а друга е таа. Емилија. Емилија Стојановска. Стојан Стефовски добива ваучер. Стојан? Стефовски и Марио Тасески. Од каде да ги подигнат? Аеродром DVN, овие се пет. Значи, како го речи? Марио? Марио, како кажав? Слушна некој? Марио? Не знам како беше. Како беше бе Марио? Тасески. Тасески. Да, се извинувам. Ајде, продолжуваме понатаме, после кога да. Ја прекинавме темата како да се справиме со таа анксиозност. Има ли конкретни потези кои што можеме значи, да ги... Значи, ако збориме дека е егото загрозено, значи, треба веројатно да се направи издржување на актуелниот живот. Еве, како што рече ти. Да. Нели? А прво, затоа малце хумористично ти се влегов, нели, религијата. Да. У суштина, бидејќи јас сум трансакцијски аналитичар, психотерапевт, таа теорија е за дека луѓето живеат врз база на некој свој несвесен животен сценарио, кој е форматиран негде у рано детство, негде на 5-6 години, дете во донесува рана одлука како ќе живее понатаму, а потоа у пубертет, таа рана одлука ја потврдува вака ќе биде или така. Нели? И потоа живее така. И тоа живее според некои свои светоназори, каде што и свои уверувања, каде што и кога се менува контекстот, или која ја троши енергијата, они понатаму иде така како што научил. И обично тоа што го научи, ја го нарекува метафорично своја религија, која ќе рече човек, па шо, таков сум. Е, каков си? А можеш поинаков? Не можам. Ели, тебе ке ти речи, па помалце, како? Не можам, да. Не срген ке било. И затоа човек, ако ти каже помалку да работиш, треба да ти каже да активно одмараш. Да го користам паметно одморот? Не, не, не паметно. Активно. Шо е разликата од активно паметно? Има разлика, пошто кај луѓето имате свето тројство, ТФБ, Thinking, Feeling, Behavior. Значи, целокупната личност се манифестира преку смислење, однесување и чувства. И сега, ако човек многу работи, него прва вредност му е, у тие што работи му е behavior. Значи, активност. Ти на човек што му е прва, како да кажам, тотем што му е активност, да му речеш помалку работи. Не го разбира тоа, како маджарски да му збори. Мене ме нервира тоа. Па да. Односно, уште повеќе стрес, казва. Што значи, ако некој човек сака да се одмори, а работи, онда треба само да го смени контекстот на активност. Значи, да не е деловна активност, туку активност, сурфање на море, учење, скијање, трчкање со пријатели, па каде што зборите физичка анекдоти, па местите шатори, идете по планини. Значи, активен одмор.
Бидејќи човек кој е активен и научен да е активен, стај го ти да не пре ништо. Па тоа му е поголем стрес. Пострашно нема. Неди. Овде човек што работи, која велиш ти е близу до бърнаут, до бърнаут, во суштина тоа е близу до тоа бидејќи се натоварил со поеќе активности, да, симултано. Каде што сака сите да ги заврши, а не може, и затоа доаѓа, нели, доаѓа до пад на напонот и онда иде анксиозност. Значи треба да внимаваме да не си даваме преголеми и што би се рекло во трансакцијска анализа имате, затоа разликуваме победнички, банални и губитнички животни скриптори. Еве, мајка ми, знаев дека ќе се јави на темава. Поздравите. Најдобро е шетање. Добро, да. Мајка ми е таква жена, вика, у животот, абе, како може да лежам дома цел ден? Значи, нема шанс. Од кај си ја зел религијата? Гледаш од кај си ја зел? Така да е тоа. Татко, например, си седни. Дали добар секс, мислам, е добар за здравето? Сексот како секс? Добар? Да. Разочарувачки? Не. Нели. Така да, све што е... како да ви кажам? Токму и заради ова, ева оваа ситуација, да се навратам, на луѓе во сега у Македонија им е незгодно да бидат радосни. Да. Па да. Бидејќи, ако се радуе, значи како да е нечувствителен. Видиш што се случува, а он се радуе. А ти се радуваш, да. И конфузни се, збунети се. Како да не знаат како да го поминат времето. А од друга страна, од моје искуство кога сум работел со луѓе што имаат проблеми во семејствата, многу малку е застапена радоста дома. И сексот. Нема радост. И нема секс. Не, унутра, у заграда, стајте секс тоа. Радост, мислам. Зоки за секс. Јас тврдам дека македонците се најнеебена нација. Па, немаме статистика. Ма, тука за тоа. Сум 100% сигурен. Да, немаме на улица насмејани жени. Немаме на улица насмејани мажи. Затоа што сексот те прави да бидеш среќен, насмејан, да, пун со елан, макар и да мастурбираш. Не би рекол. Не? Не. Признание е поважно тоа. Добро. Заради тоа што во признанието еден фолдер може да биде секс, односно сексуално признание, ама тоа не е доволно. Мислам, не е доволно. Е, колку признание треба да има? Признание е вака. Значи, да осетиш дека на некој си му многу важен и битен. А, да, управост. Потоа да почувствуваш, еве, вие денес ми давте признание. Така. Мислам, така. Значи, ја ви дав признание дека дојдов. Да. Знаете колку е тоа? Замислите се, а ние, меѓусебно, народов, да си даваме признание. Мислам дека вие сте единствениот човек во Македонија. Ова е малку по-лабав концепт, збориме за такви теми. Да. Сте единствениот човек што ќе губе дизоки дека сексот не е најбитна работа во така. Светот. Он нема па нема тоа. Нема шанси, значи, он нема подкаст да не го избегне тоа. Ја така мислам дека македонците поима немаат од секс. Ама во... Во признание. Значи имаме, како да ви кажам, имате кај луѓево за здрава психа, значи треба да биде задоволено потреба за дразба, кај да. Екстровертни поголема количина, кај интровертни помала, да. Потоа како го структурираат времето, да. Од најпросто осамување до најсложено љубов, зборам интимност, она не мора да е само сексуална, другарска, пријателска, да, све. Да. И трета така е што најмалку ја постигнуваат луѓето, може да поминат цел живот, да не доживеат признание. Признание, знаете колку деца вапат за признание од своите родители? Да му рече, сине, се гордеам со тебе. Много.
Ме сваќате? Или признание од другарот, многу добар другар си, навистина ми е кејф што ти имам 20 години за другар. Не си го кажуваме тоа. Стефан, кажи ми нешто. Признание дај ми. Многу си добра во тоа што И знаете, тоа е... Тоа е порано имав труд еден... Тоа се вид на строкови. Комуникацијата се дели на строкови и дискаунти. Шо е строк? Најмала единица мерка на внимание. Mm-hmm. И сега... Строк? Да, и докажавме со мојата поранешна сопруга дека строкови се атрактори у комуникација. И токму заради тоа, гледајте, може да се докаже зашто радикални групи и партии остануваат на малку членови. Бидејќи тие манифестираат дискаунт комуникација. Манифестираат омраза кон други и величање на себе. Тоа се дискаунти, позитивни и негативни. И бидејќи се неодржливи, строковите, оние признанија нормални, обични, го докажуваме по математички модели. Дека други групи, строковите привлекуваат луѓе кои може би залутали у некои радикални струи, странки, партија, и привлечени од други такви строк атрактори, на крај останува таа таква радикална партија со многу, многу помалце луѓе. Така да имате и зато и се и во архитектурата, ако приметите, секој град, ако има добар площад, тоа е строк атрактор. Площадот е место кој што се собираат луѓе. Порано знаете што ни беше строк атрактор во Скопје, Корзо, Кеј, Ванила. И ако е деструкција наприш на тие строк атрактори во некој животен простор, луѓето нема кај да се собираат. И затоа исто стадион, да, трговски центри. Како год да направиш, луѓето сака да пронедат место, да, кај што ќе издава строку. Да се видат, да бидат видени. Наједноставно признание е: еј, здраво, Стефан, не сум те видел дам. Да. Може би ова е прав момент да ги мотивираме гледачите по завршување на овој подкаст да му признаат некому нешто во позитивна насока. Не да му признаат, да му дадат признание. Така. Дека ако така, му признаат, онда нешто... Ја утре да ги викам здраво на улица. Лошо си изрази. Од утре на улица на сите здраво. На сите здраво. И со таква признание ќе станеме подобри луѓе и ќе имаме поубаво општество. Па реално поголеми дури и са бајле кога купуваш вестник, ајде ако некој уште купуваат по возрастните во трафика, тоа ми текна прво. Кажи здрав убав ден да имаш на продавачката, отколку па, видите, само да фрлиш пари. Ја сега да не кажам у старите добри времења, пред 15-20 години. Многу често невладин сектор, ама вистински невладин сектор, не како овој сега актуелен, не знам. Здраво, Сашо. Не знам, не сум сигурен. Тогаш имаше навистина многу проекти кои беа насочени кон цивилно општество, кон ова, кон она. Не беа исполитизирани. И бевме, да, и беше насочено кон наставници. И ги учевме комуникацијски вештини и препознавање на својата одговорност во форматирање на детската психа и душа. И, како да ви кажам, имаше една позитивна енергија, тоа баш пред 20-тина години, 30, може, така, тука беше негде меѓу 92 и 2002. Баш тогаш имаше Сорос, Центар за поддршка на невладин сектор. Ама баш однака луѓе со невладини организации конкурираа, добива проекти за ова зона. Баш имаше многу фондации, финансира такви акции, активности, да, да, така натаму. Сеа тоа ми го гледам за жон. Сакам малку да ве навратам на темата за која што започнавме, баш и убава сугестија од Звездети на така му се вика каналот. И многу пораки баш за следново што ќе ве прашам имав. Што да прават родителите еве во вакви ситуации, бидејќи и јас сметам дека е многу битно воспитувањето на децата. Тој страф, таа неукост или пак најчесто сега со социјални мрежи дај му на детето еден телефон, реши го. Во вакви ситуации кога гледаме и вакви трагедии, таа 14 години на возраст на ученици во основно училиште, па и блиску до средно, децата се исплашени, како да постапат родителите?
повеќе контакт. Ама за жал, многу родители не знаат како да успостават контакт. Ја знам, доаѓаат, ќе ми донесат родители деца, нели? Али кога се жалат на децава, па ќе ми речат, не, прво вие дојдете. Нели? Значи, прво родителите, а после децата. Ако може само они да дојдат и да им дам пар совети, а да не го јатрогенизираат детево, да го носат на психолог. Нели? И се тоа може... Тоа е страшна работа ка нас. Ке мисли се дека го третират ко нешто фали. Нели? Да. И ако кој тоа е, онда не се осеќа така, ама не се знае тоа. Нели? На здраве. За жал, еве затоа и еве, нели, која зборевме пред да почнеме, имам намера баш да биде на платформа едукативна, баш во таа книгата што ми што вие пратија. Да, првите 85 страни тоа мислам да го направам како серија на еваакви предавања. А тоа е како еден вид на приречник за функционално родителство. Дека многу луѓе би сакале, многу родители сакаат, не знаат како. Ова е Саша Кија, да, така? Да, да. Многу добар наслов. Да. Може да го почиташ насловот. Оружјата на критичкиот и лекот на негувачкиот родител. Не го забираш, да. Да. Иначе, каде вториот... може да ја купат? Во три. Во три. Во три. Да, тоа 2010-та е да. Прво извадена. Ете, Лорета има од Германија, ми ја прати. Да. Таа извадена 2010-та, ама само се викаше оружјата на критичкиот родител, иначе таа е за погредни зборови. Ага. Што мислиме за човек кој го нарекуваме труп, селјак, глуп, идиот, змија? Опишано е таму, нели? И во суштина, оној кој продуцира многу погредни зборови, што мислите, дали е задоволен? Не. Значи е губитник. Да. Што значи, начинот на кој ги кажуваме погредните зборови и количината ни одсликуваат, ни го сликуваат нашето задоволство од животот и колку сме ние задоволни. Што значи, кога имаме, апропос, активната ситуација, кој имаме луѓе кои на канали шират говор на омраза така. И не можат да се воздржат од погредни зборови. Да. Па што се? Задоволни се од животот? На јок. Се незадоволни од себе. Па не имаме прашање, Саша, извини, од Драгана. Ме прашава вака, интересно прашањето. Зошто силните и способни жени остануваат секогаш сами? Не би се сложил. Не? Драгана, не се слагам. Ако, не. Поздравите од мене. Но зашто? Не би се сложил, бидејќи не сакам да прифатам теза која не е статистички обработена. Аха. Дали сме имали истражување за јаки жени, како ќе ги избереме јаки жени? По интелигенција, па, по дигање терет. Да. Не, по што? Што значи јака жена? За една е јака, за друг е друга јака. Нели? Некој од овие што се млади дечки, јака жена, тоа сигурно мисли на димензии. Нели? А некој друг кој ќе рече јака жена, веројатно мисли на мајка му што го фаќа стално која нешто лаже. Значи, различна прецепција. Есе, ако мисли на образовани, самостојни... Кариеристки. Нека би, не бих рекол кариеристка е погреден збор. Да? Да. А, тоа е дека кариерата ја е најважна и никој друг. Значи, навредливо е. Навредливо е. Ја би рекол жена што се грижи за својата кариера. Добро, да. Зошто? Заради тоа што кој се грижи за својата кариера, може... во втор план да ги стави изборите на партнери. Така. Но од друга страна, видите, 21. век е век на функционална, вистинска равноправност помеѓу половите. Иако имаме традиционални тука мислења, нели, дека, нели, конзервативно е муш, да биде муш и така, но ако земете, тоа е еднакви сме по полови. Па и така сега, треба да биде. Да. Секој треба да има еднакви шанси. И сега видите, во транзиција, така ќе ме прашаат, нели, за транзиција збореа 90-ти години и така натаму,
кога ме прашува транзиција шо како психолошки аспекти, ја стално викав најголема жртва, колатерална штета на транзицијата е мажот. Имавме тогаш, 90-ти години, на машки деца од 5 до 16, 17 години, тие живеа поред масовно, според татковци кои добиваа откази, им пропаѓаа фирмите и не можеа да се снајдат. Со месеци, понекоши со години, лежеа на тросет, беа у депресија, нели? Или некои ризикуваа да протнат шлепер, нели, за да така па ќе заглавеа, тоа ше имаше многу хипотеки, зборам почеток на 90-ти години. А, жените, бидејќи предходно комунизмов, они микроменаджираа, носеа дете у градинка, идеа на работа, готвеа и така натаму, и беа по-адаптибилни на новите промени и многу побрзо се прилагодија на промените отколку мажите. Особено мажите порано, нали, на сите ни вика, учи за да не работиш. Мислам, до 90-та година така. И комунизам? И многу машки деца растеа поред татковци кои немаа работа, кои беа незадоволни и кои беа немоќни. И изгубија модел. Да. По кого да се гледа? Изгубена генерација. Улогата на татко и улогата на сопруг се учи, нема генетика за тоа. И тоа се учи по улога на модел. Од 2 години до 22. Улогата на жена, улогата на сопруга се учи по модел. А баш имав и прашање, дали гените имаат влијање на размислувањето и однесувањето? Гените влијаат на тоа како го учиме моделот. Дали успешно или неуспешно. Ако генетиката прави да е детето интелигентно, брзо ќе го научи. А може и ќе го надополни, па со друг модел, со трет. Ако не е интелигентно, тој модел што му е тука, тој. Нели? Така да, и сега, ако е прашање во Драгана, нели, јаки жени, јаки жени обично привлекуваат слаби мажи. Бидејќи, ако привлече јак маж, они ќе се караат до крај на живот. Ке се потепа, да. И ќе влезат у компетитивни релации, односи, кој е поглавен, кој е помоќен, особено ако се млади. И затоа во избор на партнери, нели, се избираат, волим све у тебе што неам ја у себе. Односно, на ниво на компензација. Па предпоставам, затоа по-функционални бракови се кога мажот е малку по-доминантен од аспект на успех за бизнес, затоа што може би грешам, затоа што во брак кога жената е по-успешна, тука малку доаѓа момент проблемот е кај мажот со егото. Не може да си го победи моментот во излагаш на вечера, жената е по-успешна од тебе. Па, не знам. Ја имам други информација. Мислите дека маж може да прифати да е... Да. Па кажете ми, тие ќерки на богати бизнесмени, дали остануваат намажени? Не остануваат намажени. А што мислите, зошто? Зошто? Договорени бракови. Не, заради тоа што намажите им е битно да е жената успешна. Да, но тогаш се збориме за некој тип на мажи кои што не би се ни трудале да направат нешто од себе. А, би се трудале. Би биле задоволни со тоа секогаш да... Да. Видите, зависи каков скрипт има човек. Ако има банален скрипт, бери ќе тврсен, колку толку, супер. Од страв да не изгуби, никад нема да победи. Ја тие не ги сметам за мажи. Ева, ама тоа е предрасуда више. Видите, таков маж, например, ако е таков маж, може да е извонреден родител. Не може све да е... Ме сваѓате? Идеално. Релативно е тоа. Ако е некој еве таков, он може да е супер родител, бидејќи имал време за своите деца. Ако он бил премногу успешен, па не ги видел децата. Шо ако успешен и паметен, ако не ги гледа? Бидејќи, видите, да одгледате дете, тоа е... Успех е како не? Не, тоа е труд,
Тоа мора да посветите време. Не може квалитетни 15 минути. Едноставно не може. Мора време. И затоа може би јаки жени може би предизвикуваат, нели, ако има јак маш, да влезат у борба, или таа јака жена, ако привлекува слаби мужи, тогаш не импонираат тие. Освен ако не се сложи, добро, нека биде таков каков е. И затоа тука не може да дадам ваков дециден одговор. Секогаш, никогаш, сите, се. Тоа може ли таков маж да и даде сигурност на жена? Бидејќи да. Најчесто... Да. Да, зашто не? Стално кај ќе го остави, там ќе го најде. Да, но... Не, па сега, ја сега вака малце, нели, ама, нели, мислам, нема што да ја изненади. Стабилен, нели? Мене не ми звучи на функционален брак ова воопшто. Мене ми звучи на едно замрче дома да си го имаш не, и супер ти. Видите, не, кој какви потреби има. Нели, ако некој има таква потреба, например, на некој жени, најважна им е лојалноста. И ако има таков маж, не изи одговара. А дали ќе биде таа лојална од аз, тоа се биде ги... Не е битно. Зависи да тој што му е најважно. Да. Ако ме сваѓате... Кој што сака, кој што... Нема, каква прецепција нема, има за свој живот. Има образци за предвидување, ма... Поентата е, ако се најдат некои као млади, што се случува, ќе се фатат на 19-20 години и идат 10 години. Јас ме, а ми е сопруга, 7 година, 8. Е, значи 10 години и они семенуваат. И се, ако семенуваат заедно во вистинска насока, тогаш тоа е прогресија. Да. Но ако семенуваат вака, онда е регресија. И кога и да е... Тоа стави Марта Монтажерка. Да, и кога и да е, после некое време ќе дојде до израз тоа дека изгубиле присност близкост. Мислам, и обично у циклус на празно гнездо, кога ќе стигне семејството, нали, си викат, еј, а беше оти оваа бенка? Па пред 30 години, еј, прв пут ја гледам. Не, мислам. Стефан, да дајаме 5 ваучери кисела вода. Ајде, па имам интересна тема. Значи, Дивијан, значи, кисела вода. Дивијан, кисела вода. Кристијан Петровски, фала ти за донацијата и сите кои што не подржавте денеска со ваша нескромна донација. Вие сте причината поради која што овој канал расте и продукцијски квалитет. Ајде сите јас во коментар за да ги доделиме другите 5 коментари. Ќе мораме да смислиме начин за водичка. От тука. Имате вода, све е окей. Сите јас во коментар за да одбереме нови 5, значи овие вучери ги добивате... У кисела вода во Девиен. Браво, Везоки, како договорени. Така е. Ана Богатиновска, и многу е битно, значи треба да бидете полнолетни, ќе си уредите таму со лична карта, името и презимето е пишано и ќе можете да си ги искористите. Добро. Христијан Николов. Мартин Филиповски. Уште колку уште? Два? Николов, Мартин, како го рече? Георгиевски ли кажав? Филиповски. Добре. Ке ја почастиме Ивана Здравковик, бидејќи е мембер, само да кажам, Ивана Здравковик, така? Доколку сте вклучени од лаптоп, опцијата мембер денеска ја проширив. За само 150 денари добивате беджови, вашето име ќе свети зелено за кога ќе коментирате на подкастите да доаѓате до израз, така да постои таа опција. Уште еден или дадовме? 4 мислам дека се. 1, 2, 3, 4, уште еден. Мартин Стојановски добива ваучер. Од самиот почеток ја размислувам секако како тема. Трансакциона анализа. Вие ќе објасните што значи тоа. За помлади ви интересно ми било секако дека Тино и Атанас, актерите, да. Нивниот стендап го крстија трансакциона анализа. Трансакциона анализа. Зошто го крстија и што значи тоа? Тоа тотално независно од мене. Да?
им се свиѓал насловот. Аха, толку? Да, со тоа што, нели, со тоа што веројатно слушале тоа, мислам трансакцијска анализа или трансакциона анализа. И најпосле и мене ми беше многу многу интересно што така го имаат крстено тоа. И доста успешно. Ја на Тино му дал материјали и на, нели, на Атанас. Чисто, ако ве прашаат, шо е, барем нешто да знаете. Нели? И тоа се покажа доста успешно, нивното. Нема допирни точки, мислам. Не го направиле нарочно заради тоа што ја се бавам со трансакцијска анализа. Чиста коинциденција, да знаете. Мислам. Ја баш... мислам има некоја поврзаност. Не. Баш коинциденција, им се свиѓало името. А од друга страна, викам, браво, па фала ви, ми ја промовирате трансакциона анализа, како да е. А всушност е многу случајно тоа. Да. Што е трансакциона анализа? Трансакцијска анализа, или трансакциона, нели, е фактички правец во психотерапија. Значи, имате разни правци во психотерапија. Значи, на почеток, као правец во психотерапија, зборам од пред 120 и кусур години, нели, шо од фаза Фройд, која се работувал со Бройлер, е психоанализа. И паралелно со неа е behavior психологија или behavior психотерапија. Но генерално може да се сведе дека психоанализата е мајка на сите подоцнечни правци кои се развиваат во проучување на човечката психологија, би го нарекол, со тоа што човечката психологија има една насока која е академска и која ја проучува чисто психолошки, на ниво на перцепции, осет, емоции, ована. И имате други теориски модели кои се интересираат за психотерапија, а тоа е како да се лечи психата. И при тоа, значи, секоја своја теорија има своји генерални поими во кои верува. Почнувајќи од психоанализата, верува, нели, дека личноста се состои од суперего, ид и его. И тоа, потоа, овие последниве стотина години, некако пообичај е тоа трипартитна поделба на личноста. Дека личноста стално ја делат на три. Потоа имате насока гештал психотерапија, имате когнитив бихејвиор. Едно време кратко, а доста ефикасно, а потоа јас нема, имаше на Артур Джанов примална психотерапија. Потоа од овие во Европа се појави една екзистенцијалистичка психотерапија која се базираше на екзистенцијалистите Жан-Жак овие Шарл Фурије, Сер Симон, тие социјал-утописти, потоа Мартин Бубер, так, и така натаму, каде што повеќе се интересираше за битието, за сепството, за суштината и така натаму. И меѓу нив е и трансакцијска анализа, каде што основачот на трансакцијска анализа Ерик Берн, нели, која канаѓане се тој, и која тишува од Канада у Америка, иначе тој Бернстин му било презимето, го скратил у Берн, пошто Бернстин многу еврејски делуел. Да? Да, што значи дека, значи, еугеника тогаш имало научно движење кое еугеника, дури еугеничери, за малку не поминало во парламент, во Конгрес на Америка, да ги стерилизираат оние луѓе што се ментално ретардирани, со ова, така натаму. Така да, еугеника као некој вид на насока на почетокот 20 век, не случајно и Хитлер само го направил по-софицицирано и по-грозоморно и монструосно, ама тој во тој историски контекст растел. Така, така, така. Сега вака нас ни делуе чудно, ама мислам,
Да. Така да, е се он го скратил презимето и кој работел таму, видел дека луѓето во зависност од начинот на кој се комуницираат или комуницираат низ три го состојби, родител, возрастен, дете, и дека секој со тие го состојби, кој комуницира со некој друг, фактички неговите его состојби има трансакција со неговите други его состојби, па трансакциите се делат на вкрстени, паралелни. Значи, која одржува човек во комуникација паралелни трансакции, тоа што комуникацијата е функционална, која ги вкрстува конфликтна. И понатаму, Ерик Бернис каже со една книга Game People Play, а тоа е дека луѓето меѓу себе играат игри, а игри се научени комуникацијски образци, кои придонесуваат да актерите во комуникацијата секогаш имаат предвидлив крај. Од типот, например, луѓе што играат игра шутни ме, стално ќе направат нешто трапаво, на крај да ги да им рече тај мрш. Да, нели? Да, да, да. Или некој што игра игра, он така ги има наречено, например, игра, да речеме, те начекав дјубре едно, обично луѓе кои се у садистичка позиција и мислат многу на себе, стално ќе ти бара мани и кој ќе те начека, ти рече, те начека, крив си, вага, и тој што игра таква игра, ќе те начека, стално, нема шанси. Ја, например, ја приметувам, ја немаш у таа книга на Ерик Берн, и ако би било згодно некојаш да ја образложам, и ја нарекувам игра Косовка девојка. Каде што, нели, косовки девојки после биткава на Косово 495-та беше така негде. Имало многу ранети, девојките од околните села ги собирале ранетиве и ги одгледувале, ги негувале, станувале помоќни, па измеѓу се заљубиле. Ја вика, ке те женам, ама дај конјот од татко ти да отидам дома да им кажам дека сум жив и да се вратам, да се земеме. Со конјот одјавува ова, едно 5 години го чека да се врати. Да, да. И во суштина имате таков тип на жени кои сакаат раните мажи да ги одгледаат и за да ги да станат моќни, а потоа да тагуваат дека отишле и не се вратиле. Значи таква психолошка состојба. Да, некоја, но како и да е, имате, баш се препознава да, тоа. Да, да, да. И значи тие, значи он преку таа книга многу стана познат, но во суштина трансакцијска анализа вистинско име би било за неа сценариска анализа. А тоа е дека луѓето може да ги препознаеме каков несвесен животен сценарио имаат. Генерално, според успех, банално, побитничко, победничко, или според, да речеме, доминантност на внатрешни родителски образци, можеме да наречеме живот after или после, се додека, секогаш, никогаш, и речи си еден, и речи си два, шест типа на скрипта и отворен крај седмиот. Например, луѓе што имаат скрипт секогаш, тие што год да прават, на крај секогаш така се случува. И као да предизвикуваат секогаш така да им биде. Луѓе со животен скрипт никогаш, они веруваат у тоа дека никогаш нема да го добиат оноа што највише го сакаат. Луѓе со скрипт се додека, нели, кај што да, тие што се многу работливи, се додека не се качам на овој врв, нема успех. Таман се качил друг врв. Еј, се додека тој, се додека оној, и се додека. Да. И оној што го имаме најчесто во Македонија, after script или после, заедно со секогаш, комбинација прави речи си, али на ниво на менталитет е по застапен овој после, а тоа е сега ми е добро, ама скупо ќе платам поради тоа после. Така, така. И имате во говор, може да го видите, бевме на летување, супер, све, и колата ми се расипа. Па бевме таму, ама и он се скара, па се наљутија, па ова, па она. Таман им тргна, па нешто, вава, па банкрот. Постојано се негативни. Значи, стално во исчекување, дека ако имаш успех, скупо ќе те чини тоа.
И не случайно имаме такви поговорки кај нас. Например, наведната глава сабја не ја сече. Потоа смењево нека ни е нарно. Значи, верување дека ако ти е многу добро, после ќе се случи нешто трагично. И, отприлике, нели, со анализа на тие скриптови, нели, као трансакцијска анализа, луѓето пред се прво треба да препознаат у каков скрипт се, да видат како го прават, да се интервенира во нивната, да речеме, его состојба на воздресна, на кој е деконтаминирана, да се изгради добар родител, за онда тие два дела го деконфузионираат детето у нив, за да донесе некоја нова одлука за живот. Ева, како скратено. Објаснат, кога сме кај родители. Како финансиската состојба на родителите влијае врз децата со новиве медиуми, со TikTok како платформа која што е најпопопуларна кај децава, порано беше YouTube. Знаеш, знаете, многу денеска е достапно да гледат скапи автомобили, скапа гардероба, некој нереален свет. Се почесто слушам од родителите како се жалат од аспект дека, знаеш, доаѓаат дома децава посакуваат нешто што не е реално. Колку многу деца доживуваат булинг во училиште поради тоа што немаат пари да си купат скапа гардероба. Како финансискава состојба влијае врз децава? И ако влијае лошо, ако е вашиот одговор, како да го подобрат еве родителите што не гледаат сега некој совет? Па ти ви кажам, финансиската состојба повеќе влијае на родителите, него на децата. Бидејќи тие се трансмитери на културата во однос на децата. Што значи дека родителот, ако има проблем со пари и он е фрустриран или незадоволен, тоа дома ќе зрачи и ќе немаат радост. Знаете, доволно е TikTok да гледа дете, па фантазматско задоволување на неговите потреби и желби, крече тоа таму е таму, а со тато, ако добро стои, ќе му рече тоа таму е таму, ама кај нас, еве, ќе сакаш да правиме нешто, да играме футбол. Мислам, мислам, не зборам за сиромаштво, зборам за нормално семејство. Значи, ако... Че родителите треба да се да го решат моментот да не покажуваат толку дома? Па, може би не баш да не покажуваат, него која ќе комуницираат со децава да своите деловни проблеми и финансиски некако ги остават во нивниот брачен подсистем и таму родителски подсистем. Нели, да се договараат они и таму да се празнат, ако ќе влезат у детскиот подсистем, да се ориентираат на тоа, на децата, што им е најважно. Најважно на децата им е контакт со родителите. Ама контакт не е како беше денес во школу. И деца ми викаат, секој ден тоа ме прашуваат. Истата реченица, и смучено ми е. И то деца од 11 години, 10. Вика, стално тоа ми викаат. И шо велиш ти? Добро. А не приметува дека сите 5 дена викаш добро? Не, важно ме прашале. Да. Се сакам да ги поттикнам. Ме сваѓате, родителите малце треба креативни да бидат. Се, знам дека е времето никакво. Значи, зајакот лежи кај родителите, не кај деца. Па, на крајот на денот. Да, а у ствари зајакот уште повеќе лежи кај родителите на родителите. Значи, ја тоа не го викам вина, некоја одговорност. Да. Не ги гледам родителите дека се виновни. И тие, да речеме се, замислите, родители во 70-80 година, нели? Да. Беа помалку под притисок. Имаш еден генерален, нели, културален родител, нели? Тито е генерален родител, сите добиваат мањи више уравни ловка, нема изненадување и нивната екзистенција беше релативно стабилна, нема кузнај колку многу, ама сите нема кузнај колку многу. И во такво обштество, работни акции, вредности системи, ово, она, беше поедноставно и полесно да се воспитуваат децата,
за разлика од сегашните родители. Тие се под многу голем стрес и притисок. Да, денешно време да. Може би и добиваме еден одговор на целиот подкаст, дека денешно време е толку испревртено од морален аспект, да. Што се случуваат и вакви грозоморни действија. Па, затоа ви велам, еве, да се навратиме на, нели, го должам тоа и на мисијава и на да. Настанот. Нели, втора фаза е протести лјути, на третата знаете која е? Која? Депресивна фаза и самообвинување. Четвртата фаза е страф од самотија. Тогаш човек се осеќа сам во процес на одјалување. Пета е, кој ќе опоминеш тоа, е рационално прифаќање на згубитокот. Шеста е емоционално тогаш и седма способност за ново врзување. Процесот на одјалување иде како затегна пластик од прва до трета, па се враќа на прва, па четврта, па се враќа втора, па прва, па втора, па шеста, па седма. Ме сваѓате и тој процес обично треба да помине за година дена. Поентава не е дали ги знаат фазиве, некој е како да поминат низ нив и како, нели, за тоа малци струка треба, да. Како да ги водиш луѓето низ сите тие фази. Така да, многу луѓе, еве, и сега, за жал, мислам, баш со овој настан и кај сите се активираа некои недозавршени нивни тагувања заради оваа загуба сега, што беше. И затоа е тоа може би некој вид колективна травма. Се слагам. Така да, ја... Саша вика дека си фантастичен гостен и дека сакаат парт 2 со тебе. Јас ги, баш јас ги, убаво, ги баш читам, фала, фала ви. Ги читам од преска, да. Чисто да знаеш овој концепт вечерок, кај што гостуваш да. Двајцата, се вика без лимити, е позабавен. Јас имам уште еден концепт кој што го терам сам и многу ќе ми биде кејф, еве на 2-3 месеци, да одвоиш време да дојдеш повторно, бидејќи вака позитивна енергија од гледачите да, и... Да, одамна сме немале. Одамна сме, стварно. Стварно, браво. Да. Саше, може да не анализираш по една реченица мене и Стефан посебно? Да, нема. Знаете ли зашто? Чекирате слушна што? Не, не. Да не анализира... Една со една реченица. Не, не. Само да ви кажам, јас сум ви гости. Добро. И неаме тераписки договор. Добро. Ке си платиме. Да, да, нема врска тоа. Видите, зоки част. Знаете што? Например, ако ти, знаете како, заради мојава професија, моја некоја квалификација ја зима здраво за готово. И замислите ја на некој да му кажам нешто, да ова ќе му се брзди овде, вака? Да, и ќе му, ме сваќате, замислите што правам ја, ќе идам у кафич, си идам у калдорма. Се ја им кажувам кој каков шо е. Па баш интересно. Не е етички тоа. Ја ќе ги набрам сте луѓе. Не е ни професионално. Не. А добро се што како кај ми ја протолкуваш мојата цел живот на бунтовност? Во начинот на облекување, во начинот на кој се изразувам, во начинот на како живеам. Секогаш сакам да бидам баш бунтовен. Сакаш да ти кажам? Да. Те притискале много као дете. Викаш? Да. Многу те притискале имаш и претерале. Да. Обично родител... Треба што да бидам најдобар во школа, да. Треба што да бидам најдобар вака, на факултет да. Најдобар да бидам. Те притискале. Имаш право. Леле, значи, фати, ова ми е одговор што ја марчаш 100 години. Види зашто. Притисок родителски да. Предизвикува негативна адаптација. Негативна адаптација се дели на две. На овер адаптација и бунтовни. Значи, кој ќе те притиснат, или ќе прифатиш да бидеш роб, и онда ќе ти речат значи, не да седнеш, и ако не ти речат да станеш, ти не стануеш. Тоа е овер адаптирано дете. Да. Или бунтовно, ако му речат да седне, оно ќе стои. Да. За да биде убедено дека не ги слуша, бидејќи притерано. Ке ти кажам е многу смешен пример, што ќе го кажам сега јавно, од моите тенеджерски години. Татко ми секогаш сакаше се облака бака како Стефан. Значи кошула, фармерче, и јас тоа
не го сакав. Да. Сакав да носам крстови, скинати вакви джемпери. Сакав да покажам револуција. Да. Да. И он едно се бајле, ме начека дома, се изнервира татко, ми беше многу мирен човек, пошто него укажувала околината. Абе, знаеш, ти си, сепак, беќе сте богато семејство, син ти како се облака со Док Марти, знаеш, кожни јагни, да, крстови да. Носи. А јас крост одличен на факултет, да. Топ. Mm-hmm. И он решава целата гардероба да ми ја фрли во контейнер. Сега го поздравам Жути другар ми. Жути доаѓа ке мене дома, треба да ме уграти. Ја не знам што да облечам, така ми се ме фрлил. И ја векам, Жути доаѓа и со мене. И јас брцав цела вечер во контейнери. И си ги најдов скинатите фармерки, са којато со крстови. Во контейнери брцаше со ги. Да. Да. И вака, пошто беа кейси фрлени, не беа контаминирани. Да. Јас си ги скрив во подрум. И сега вака, искачам на дома, како Стефан, да. Одам во подрум, се пресоблакам во подрум, да одам, не те види татко ти? Да, одам у град, се враќам, па одам па у подрум, зашто тоа кој стрес било за мене. Да. А најголем стрес ми беше косата, пошто ми беше четка. Нели, Аксел Роуз, Ганса Розис, и јас сега требаше да ставам кило гел, за да не видам вака у град, а дома треба беше да бидам вака. Да, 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 да. Не ме фати во моментот кога му кажав, никогаш не можеш да не победиш мојата револуција во себе. И он тогаш ме остане на мира. Сам да кажам, не сум неосладуван полиција, не сум наркоман, не сум пиел, не сум... Амба сакав да бидам свој. И во тоа што го носам и ден денеска сум несфатен од јавността, затоа што сум свој. Фатен одговорот. Да, имаш ти, нели, конформистичка јавността, е обично конформистичка. Да. Најпосле на избори тоа се докажува. Не можеш ти, например, никогаш не би го избрал Алберт Ајнштајн за председател на... на Лудничев, да, да. Нема да го избера. Така. Нема да изберат некој, јас се чудам, Мелони како ја избра во Италија. Нели? Мислам, убава жена е. Значи, како да ви кажем, значи, обично, нели, граѓаните препознаваат некој што е со која лесно може да се идентификуваат. Да. Оно и што многу штрчи... И сега, знаете што? Напредни системи кои бираат луѓе кои се едни од нив. Тие луѓе едни од нив избрани, што нели, народот ги препознава како нив, тој систем направил да тие такви луѓе кои сакаат нешто врвно да направат, они бираат специфични генијалци и врвни луѓе за да завршат работата наместо нив. Незрели општества кои ќе избират луѓе налик на нив, тие бираат луѓе под нив за да направат нешто врвно. И нормално тоа е накарадно. И затоа некои општества напредуваат, кај што, нели, оние што си на власт, бираат подобри, попаметни од себе, ама за некој сектор ваму. Так, нели? А додека другите, од страв да не ги засенат овие, бираат понеспособни, за да нешто да, не биде. Човек се плаши од моментот да, кога сваќа дека е полошо другиот или послаб. Сега што ще да речениц има до тебе, вика, ни фали ваква едукација, ни фалат вакви повеќе личности, како господинот. Да се кандидирам, а? Дури пиша, дајте да се собереме колку пари треба човекот да гостува еднаш месечно. Еве, знаеш што ме интересира? Не, баш драгиците ми ке ви гостувам. Како не обовезно. Да те прашам, е, професионално. Дали македонците редовно одат на психијатар или психолог или се срамат от тоа? Еве, праша го Стефан, дали бил? Јас сум бил. Не се срамам, не сум. Сеќавам ти кажам. А тоа пред 30 дали години. Дали е табу тема? А не е се веќе. Сега веќе не е, добра. Последните 10 години не порастала. Па, еве, оваа година водам, нали, ја водам групи онија. За трансакција, за, ја ги викам психокозметика. Значи, групи, тоа е обично, нашите колеги ги викаме за психолошки раст и развој. Нели? Ја ги водам под име на една верификувана програма за комуникацијски вештини. Нели?
каде што они учат основи на трансакцијска анализа, потоа аспекти на системска семена терапија, и при тоа они си се анализираат себе и се стекнуваат со вештини на комуникација и со самоевалуација. И кога ти тоа го преш, онда ти можеш да евалуираш и други. Во тие групи, например, идат и луѓе од IT сектор. Например, тој завршил нели, машински електрово на Финки, учел, програмирал све, и бидејќи е најдобар и има искуство, него го тура за тим лидер. Ама он не работил со луѓе. Да, така е. И сега од извонреден девелопер, да, влегува под ризик, да, нели, руски рулет, така, може ќе биде, може нема да биде. Може нема. Е сега. И 90% да, не е. Ба, да, али за да не дојде у ситуација може да биде или не, он тогаш учи како со луѓе, како тимска динамика, што е деловен успех, како да се обрети, како да делегира задачи, како да направи тимска атмосфера, како да споделат информации, како да даат фидбек, што е конфронтација, што е кларификација, и онда станува успешен тим лидер. Да. И луѓето идат. И сега со тоа што ја малце, нели, ни беше поентата, толку еден човек сум, 15 души е еднаш у годината, нова група, толку е. И, не може се постигне. И знаете што, ова е 32-а група. О, машо. Тоа значи 32 години. Да, 32 години. А не сте чуле за браво. Гледате колку се држам, колку се држам undercover. Да, да, да. Мене тебе те предложија да, неколку да, јавни личности, ќе ја поздравам Тамара Тодеска. А, така, да, Тамара. Тамара, да, ми рече, ага, човекот е врв. Ага. Така да, баш ми е. А Стефане, само за ке тебе. Јас сум сварно да дам една... Па ебе, ја ќе му дојдам, не морам. Јавно ке си не биде антисиозен, да не му се подат рацата, а ти саш у мене си ме воодушевил. Јас те познам од градот, сме се гледали на некои настани, заедно сме биле уште која времето на една телевизија и баш ме чеш што те запознав официално. Добро, супер. Јас би сакал да се заблагодарам од срце што дојде вече. Два сата сме луѓе, добро е. Да ви кажам, еве, може би на крај, знаете што би сакал, може би, вака, зборевме ви за настанов. Сосема сум отворен. И на ниво на, нели, пошто приватна работа, бесплатно, ако на засегнатите луѓе од овој настан им е потребно нешто... Да ве исконтактираат. Да. Добро. Много не гледа. Да. Значи, сакам да кажам на имболне, на инволвираните, на семејството. Да, да. Аха, не разбрав. Да мислам на гледачите. Да не, да го искористам, јас ќе се еден човек кај на гледачите. А, да, да, шанси да ви кажам. Но знаете како еве, гледате им дадовме идеја. Еве слушна видоа. Да. После многу пораки има. Браво. Имаме, нели, еве public room. Нели? Да. Например, пред пандемијата... Каде често пиеш кафе? О, каде често пиеш кафе? Зошто време реклама? Не, не. Сакам да прашам каде може луѓево, па ги навликувам да го најдат човекот. Ја навечер си идам... Не го открива човекот приватни работи. Навечер, два-три... Не, не, два-три пати ми... У лето идам скоро секоја вечер. Каде? У Калдерман, кај Дени. А зимо се јас па... А у зимо, да ви кажам, не ми се искача. Идам дома, не можам да пишам, стварно не можам. Така треба, манговски. Не, не, наоѓел, не ми се искача, стварно не ми се искача. Епте, може у Форца ќе отидам, пошто ми е у близина, подекојаш. Е, добро. Не, немам, немам некое место, або у лето. Не мога да останем уште еден саат. Вака, јас ќе кажам. Ти ќе дадат пауза да испушиме. Не, сакам да останам. Ја два саата не запалив цигара, ја ли приметивте? Браво. Да, не, искрено сакам да оставиме простор, повторно да снимаме. Да, да. Нека помине нова година празниците, ќе се слушаме повторно. Да, да. Обавезно им го ведам тоа. Значи, но пред да се одјавиме, би сакал да дадам уште два ваучери од Golden Mobile. И пет од Beverly Hills.
Имаме уште од Дивијан. Да, а из, вака, че, фактички од Дивијан на Беври Хилс можам да ги давам преку мој Инстаграм. Ето така. Пишете во Инстаграм, ќе давам 10 ваучери Беври подледарче. Од Голден Мобил одлучивме ова, овој подкаст да доделиме ваучери, не производи како што доделуваме во минатите, во изминатите подкасти. Пишете повторно јас, значи вредносен ваучер од 1000 денари, два такви. Ке можете да ги подигнете, односно да искористите во вредност од 1000 денари или во автокоманда или во бисер. Многу имаат убави слушалки со Bluetooth. Не само слушалки, имаат убави производи. Па Виктор, Матеј се купија маски многу убави. Е, тоа сакам да кажам. Мислам дека бе 200 денари. Е, Джебалък. Може ли да запишете? Дона Лештова добива вредностен ваучер, значи тука не треба да бидете полнолетни секако за да ги искористите овие ваучери. И Бојан Секуловски, кој што денеска мислам нека доби мембрс, еве добиваш и ваучер, затоа следете го подкастот, следете на нас, доделуваме награди и мемберси, сакаме да возвратиме на вашата подашка. Значи 10 души ме пишат на Инстаграм, добиваат ваучери Дивијан од Беверли Хилс, Уледарка. Сашо, уште еднаш. Сашо, се сега мојата нова бунда. Одлично. Добра ли? Знаеш, дека цел живот ме, од која сум на телевизија, вика дека сум макро. И сега наеднаш сум макро. Пи, диди, јо. Како чо? Добра, беше, однака, натур. Скупичка, срцка, скупичка. Надам дека се поминавте ви во со нас. Супер, да. Ни завршивме, уште не снима. Уште не снима. А, уште не, добро. Мора да кажеме чао, чао. Не, добро, ќе пушиме после, кој ќе завршиме. Обавезно. Што се хороскоп? Водолија. Поднак вага. Вага се? Не значи тоа. Да, не, добро, ама... Јас многу сакам вага. Да. Дека. Коректни луѓе, отворени. Да. Ми беше кејф да ви кажам. И баш и ти кажав, кога те гледав ваму, кога гостуваше кај Богдан, ја сакам успешни приказни. Ја, кога гледам некој паметен и успешен, баш се радувам на тоа. Нели, не ме фаќа од ова македонското, да комшијата магарето да умре, така, ако може и комшијата. Абсолютно. Ама има и едно друго. Има едни што се држат на страна, па викаат, магар имавте? Нели, као, така. Така да ми беше драго. Ке се дружиме да. Секако пак. Да. Луѓе, да ви се заблагодарам и јас. Фала ви на сите. За подршката. Во фала и на нив и се извинувам што не можам да одговорам. И често одете на психијатар и на психолог. Затоа ветуваме ве вториот подкаст ке посветиме повеќе време на вас како гледачи. Толку многу прашања имам и јас, верувам и вие, но ветуваме дека ќе има повторно. Да ви се заблагодарам за поддршката. Недела 20 часот продолжуваме со подкаст. Ни гостува Маријан Ѓоргиевски, актер, шоумен, стендап комичар. Верувам дека сите го знаете. Тераме декември месец до 30 сигурно. Турбо, така да ви благодарам за поддршката. Добра ви ноќ и се гледаме во недела. Бај, бај. Чао, чао.